Поради се почестите кражби и уништување на урбана опрема на комуналното јавно предпријатие Водовод од страна на несовестни граѓани, техничкиот директор Александар Ефтимов денес излезе со апел до граѓаните. Во него тој истакнува дека се посочестените кражби и уништување на урбаната опрема создаваат лоша слика за хигиената во градот и неможноста комуналното јавно предпријатие Водовод во целост да остваруваат својата дејност. Ние многу пати преку медиумите се апелираме за уништување на урбаната опрема, која еве за жал не се повтара во континуитет. И еве за вас си е дадени некои податоци, некем да ги тоа ги имате вие коработен материјал колку е тоа све уништено. Целта е значи да укажеме уште еднаш, бидејќи еве претходната недела имавме драстично уништување на корпите и клупи кои беа сведоци граѓаните беа масовно покрај кеот на реката уништени, посебно кај домот на културата и фрлени клупи во реката и така натаму. Инаку тоа не е за информација, не са мали количини кои се уништени, значи се уништуваат перманентно корпи, клупи, од зеленилото се уништуваат зелени површини, значи се насади кои покрај заштитата која имаат метална конструкција се кршаат дрвца, но комуналното предпријатие не престанува со својата динамика и онаму каде што има оштетување, повторно ги сади садниците. Иако морам да кажам, тоа са дрвца кои доста коштат, хибридни се, кои што гледате сетите калеми, но продолжуваме воедно и во текот на кога е летната сезона и цвекето ни се доста уништува. Што се однесува до водовод и канализација, и таму имаме уништување. Уништуваме и од следните. Значи, еве, и новите хидранти кои беа поставени низ град, има доста уништување на нив. Градскиот пазар, тоалетите каде што се тезгите, и имаме уништување како крадење на славини и казанчиња до енормно крадење на лим, кој го имаме информацијата колку тоа изнесува. Значи, апелот е сите релевантни фактори кои се самосвестни на граѓаните, ние ќе преземеме соодветни мерки во тој дел, преку полицијата, односно полициската станица во Кочани, преку наши надлежни редари, служби кои имаме и редарите од локалната самоуправа и покрив. За вакви сторители ќе се преземат во иднина, мораме да кажеме конечно веќе, ќе се преземат соодветни драстични мерки. Со овој апел сакам да укажам уште на нешто кое ќе не прати во овој зимски период. Евидентно е дека Кочани, еве и со загадувањето, и ако се апелира, користат доста граѓаните дрва, се греат на дрва и пепелта која се фрла, ја фрлат во загрејана состојба. Значи, нашиот апел е не дека нема да се фрла, мора да се фрла во контейнерите, но тоа да го прават кога ќе биде во ладна состојба, бидејќи со фрлање на искри и загрејана се доведува до палење на контейнерите, кој допринесува и на така загадени од град, уште повеќе се загаде, знаеме какви материи се има во контейнерите. Штетите направени во работните единици, комуналната хигиена, градското зеленило и водовод и канализација се големи, а за висината на направената материјална штета, водовод наскоро излезе со подетална информација.